Почитувани гледачи, нерис телевизијата, добродојдовте во уште едно издание на емисијата Агора. Вечерва со мене е председателката на Дом, само ке кажам, Лилјана Поповска. Препознатлива сте по она што го нудите за Македонија како зелена опција. Добродојдовте во студијата нерис телевизија. Добре најдов. Имавте изворена програма во театарот пред Штипјани, пред поддржувачите на опцијата на движење за обнова на Македонија. 7 години на политичка сцена со препознатлива опција и ребрендирана цел. Ајде малку за очекувањата од сегашните локални избори. По 7 години Дом излегува прв пат со самостојни советнички листи, ги викаме зелени листи, нели, бидејќи тоа не е идеологијата. И интересно е дека направивме 43 општински изборни листи за советници со вкупно 777 кандидати. Така што некако се врти околу бројката 7, по 7 години 777 кандидати, и мислам дека со ова сме трета партија по број на кандидати на политичкава сцена на овие избори. Излегуваме поради тоа што сакаме да ја промовираме посилно зелената опција. Убедени сме дека таа и треба на Македонија. Секојдневно сме соочени со случаи на се помлади и помлади заболени од многу тешки болести, од некои чудни алергии, од некои ретки болести. Сето тоа е веројатно и резултат на животната средина која што на еден или на друг начин е оштетена. И затоа зелените се потребни за да обезбедиме поздрава животна средина и да бидеме еден вид дежурна екопатрола во советите, онака како што јас се обидувам како пратеник да бидам во парламентот. Меѓутоа, знаете, за да можеш да направиш одредено влијание, за се потребна критична маса. Веруваме дека преку самостојните зелени листи ќе обезбедиме баш она критична маса што е потребна за гласот на зелените да биде доволно јасно чуен и во советите, а понатаму појако да се слуша и во парламентот. Важен за толерантен политичар кој има умерен тон, секогаш сталожено излагање, нема кај вас ниту навредливи зборови, ниту и кога критизирате, ги бирате зборовите, и тоа е она што македонскиот електорат и јавност посебно ви го забележува како комплимент. Меѓутоа, локалните избори оваа година се со посебна тензија. Вашата оценка за оваа состојба? Да, овие избори ќе ги запаметиме, во една многу необична атмосфера се одвиваат. Знаеме сите дека првин имаше најави од опозицијата дека ќе ги блокира изборите, и тоа всушност ја создаде ова необична состојба, затоа што последнава година опозицијата реши да примени некои пожестоки форми на притисок врз власта. Видите, критиките врз власта се вообичаени и потребни. Апсолутно потребни и необходни. И разни форми на демократија, па вклучително и улична демократија, исто така се видени во светот и се гледаат насекаде. Меѓутоа, се треба да има граница некоја според мене. Мислам дека колегите од опозицијата последнава година, посебно последниве месеци, ја преминаа таа граница и отидоа во нешто што значи примена на насилни мерки кои не се прифатливи за политиката, да не речам не се нужни, апсолутно не се нужни, и отиде со една кревање на тензијата и наметнување на една вжештена атмосфера, вжештена реторика, говорна омраза во парламентот, посебно во парламентот, и преку медиумите, преку разни изјави, настапи и така натаму. Така јавноста го и се направи една состојба, се испровоцира во собранието, која што беше многу многу неубава, која што сите не потресе, и по еден месец и пол практично разни провокации, дојде кулминацијата на тој 24 декември, кој мислам дека не смееме да дозволиме никогаш да ни се повтори. Прв пат такво нешто се случувало во Македонија, веројатно се можело да биде и на поинаков начин направено, но бидна што бидна, и сега треба да одиме понатаму поучени од тоа, да бараме превенција да не ни се случи. Затоа ние од Дом веруваме дека толеранцијата, разумот
и соработката се извонредно важни во македонската политика. Тие се важни на секаде, но за наши услови пак се особено важни. И затоа еден од нашите 4 приоритети е токму тоа. Толеранција, разум и соработка. Веруваме дека преку нашите советници во советите ќе внесеме малку повеќе помирливост и разбирање меѓу различните субјекти и дека ќе омекнеме некои состојби кои што се сега жестоко поделени. Сметаме дека во советите луѓето треба да дискутираат на еден домаќински начин за работи кои што се многу обични, многу секојдневни од нивното секојдневие. И тука нема потреба за некои високи политики, за некои големи кавги, за големи вжештености. Затоа сакаме да внесеме ваков еден дух на толеранција во поголема мерка и онака како што јас се обидувам како пратеник во собранието, верувам дека преку советите ќе биде тоа полесно, затоа што овој пат очекуваме да имаме поголемо влијание и поголемо присуство. Нови избори излегувате сами. Зошто така оценивте да ја промовирате или самостојно вашата програма или пак стои за тоа некој коалицијски договор? Вие сте познати на коалицирањето со ВМРО и стоите на тако на коалиција, но тоа излегувате сами. Ние се разбира, ние сме дел од коалицијата во владата и таа функционира и понатаму, 7 години веќе функционира. Реализиравме многу работи преку неа и таа коалиција даде многу конкретни резултати. Голем дел од зелената програма се реализираше токму преку владата. Но ние сакавме појако да се испромовира зелената опција, а локалните избори се токму шанса за тоа. Затоа што, знаете, преку сите тие 43 листи во 43 единици на локална самоуправа имате можност директно да разговарате со граѓаните, да им ја објаснувате својата идеја, да црпите идеи и тогаш најдобро се промовира опцијата. Инаку, ние се разбира, имаме коалиционен договор за поддршка на кандидатите за градоначалници од коалицијата за подобра Македонија и тоа е сосем природно. Од една страна, ние сме 7 години веќе со таа коалиција која што дава резултати позитивни, има одлични кандидати за градоначалници. Од друга страна, пак, ние знаеме дека за градоначалници не може да се оди самостојно, таму е потребно коалицирање, бидејќи тоа е мнозински изборен систем. Така што би било нелогично и да се излезе самостојно на политичката сцена, гледаме дека исклучиво коалициите практично добиваат речиси и да нема или ретко која партија успева самостојно, може би во некоја специфична средина да излезе и да добие кандидат. Така што сосем е природно коалицирањето за градоначалници, а мислам дека е природно и излегувањето со самостојни советнички листи зелени, затоа што, знаете што, ние дури велиме дека би требало да се размисли, ова го нудиме и на сите политички субјекти во Македонија, би требало да се размисли во иднина, може би, сите партии да настапуваат со своји советнички листи, а коалицираат за градоначалници. Во светот, во Европа е обично така и мислам дека тоа ќе биде најфер. Од една страна, точно ќе се знае која партија колку може да тежи, колку може да има влијание во одредена средина и спрема тоа ќе има удел и во распределбата на позициите. Од друга страна, тоа е можност секоја партија убаво идеолошки да се профилира, да зајакне како структура и како опција. Тоа е здраво за самите партии и на некој начин мислам дека е фер да си го истрчаме сами својот пат. Малку или многу наше ќе си биде. Ќе си знаеме со колку влегуваме во таа коалиција на локално ниво и мислам дека е фер и за поголемата партија. Зошто да одиме без ние да се потрудиме на овие избори? Мислам дека е баш ферски, колегијално да си го истрчаме сами овој пат за советничките листи, а ќе се разбира, ќе придонесеме за градоначалничките. Секако овој пат настапувате чесно и рековте ферски, ми тоа имате подршка и од екологистите во Македонија, секој град има и екологисти, и еколошко друштво, и барем моите љубители на животни, на природа, на биодиверзитет. Лина Поповска заедно со Дом понуди нешто што другите партии, освен нели во програма на хартија, го нудеа, меѓутоа таа понуди нешто што во Америка, нели, президентот на Америка го
promovira se kako Green Jobs. Ajde malku za idejata za Green Jobs. Da, to je вториот наш приоритет в сушност, тоа е зелена економија и зелени работни места. Каде што понекога може да збуни тоа зелени работни места, што тоа значи? На Обама му успеа, може би и на нас успеа. На Обама му успеа, точно така, тоа една третина од кампањата е посвети на екологијата и на тие зелени работни места и тоа го оствари, еве, сега има и втор мандат, меѓу останатото и поради тоа. Тоа значи да се работат сите оние бизниси и економски активности кои не ја загадуваат животната средина, кои не ги трујат работниците на работно место, не го оштетуваат нивното здравје и кои што во својот концепт нудат одржливост. Од почеток до крај со рециклирање на отпадот, со еден заокружен систем кој обезбедува одржливост. Така што тие зелени работни места се поврзани, да речеме, со користење на обновливи извори енергија, поставување сончеви панели, поставување различни уреди кои користат ветер, вода, биомаса, геотермални води. Сето тоа се занаети и струки кои бараат од помалку образовани до највисоко образовани кадри, за да може тоа да се експлоатира. Од друга страна, кога зборуваме за зелена економија, доаѓа прашањето за енергетска ефикасност. Тоа значи да трошиме помалку, а да бидеме услужени подобро. Зиме потопло да ни биде, лете поладно, попријатно да се чувствуваме без да трошиме вишок енергија. Ние имаме пресметено, тоа се и познати бројки и од други земји кои тоа го применуваат на големо, дека во Македонија сметките за струја можат да бидат од 50 до 80% поевтини, пониски, доколку се применат методите, моделите на зелената економија. Тоа што значи, ќе кажам со еден пример. Ако секое домаќинство има поставено сончев колектор за топла вода и ако си обезбеди пристојна изолација на куќата или на станот, ќе има 50 до 80% поевтини сметки за струја. Зошто? Затоа што познато е дека околу 45 до 50% од вкупната енергија на државата се троши за домаќинствата. Од тоа во секое домаќинство отприлика повторно 45 до 50% од енергијата оди токму за топла санитарна вода. Така што, ако таа топла санитарна вода ја обезбедиш од сончев колектор на твојот покрив, ти имаш во стартот 45 до 50% поевтина сметка за струја. На тоа додај ја изолацијата на објектот, врати, прозорци, ѕидови, онака како што треба, еве ги до тие 80% заштеда во енергија. Инаку, ова се работи кои веќе наголемо се применети во светот, во Европа. Нашите пријатели, европските зелени, се изборија за тоа. Тие ја сменија целокупната законска регулатива, почна од Германија, како мајка, нели, на зелената партија, на сите зелени во светот, почна од Германија, ги сменија законите таму, за потоа да ги сменат законите во целата Европска Унија. Ние сега, како Македонија, треба да се прилагодиме токму на тие закони. Значи, она за што ние се залагаме не е утопија, не е измислица. Тоа е нешто што реално постои и богатите земји штедат енергија. Ние се залагаме Македонија да биде со зелени општини, како што ги викаме, зелена Македонија, имено да биде поздраво место за живење, каде што ќе се води сметка како ќе се живее, за квалитетот на живот, за квалитетот на исхраната, квалитетот на објектите, но и каде поевтино ќе се живее. Затоа што ако ти имаш 50 до 80% поевтини сметки за струја, тие се многу сериозна ставка во сечи буџет. Од друга страна, тоа значи и помало загадување, тоа значи и поздрав воздух. Затоа и нашиот слоган не случајно е избери зелено и диши слободно, така што тоа има една директна екологистичка порака. Освен тоа, кога зборуваме за зелени работни места и за зелена економија, зборуваме за оние шанси кои Македонија ги има.